Преговорите за програмата и составот на новата влада формално почнуваат утре, објави Телма. Мандаторот Зоран Заев планира прво да се сретне со лидерот на ДУИ Али Ахмети, а потоа и со другите лидери. Паралелно, работни групи од партиите што ќе ја сочинуваат владата ќе ги договараат деталите. Денешниот ден партиите го користат за внатрепартиски консултации. Колку поголем непријател, толку поголема чест за мене, изјави за Макфакс германската амбасадорка во земјава Алтхаузер, одговарајќи на обвинувањата на претседателот Иванов кон неа во интервју за телевизијата Нова на Кочан. Германија е голем пријател на Македонија и стоиме подготвено да продолжиме во нашата поддршка, вели таа. Приказните за Сорос се многу претерани. Американската дипломатија не се меша во внатрешните работи на балканските држави, но национализмот на Балканот е во пораст, изјави денеска Хојтие на дебата на Подкомитетот за надворешни работи на Конгресот на САД. Најголемиот дел од дебатата се фокусираше на политичката ситуација на Балканот, како и за руското влијание во нашиот регион.